во дневникот на регионалната телевизија УДВА ќе гледате. Доделен мандатот за состав на влада. Заев во рок од 20 дена треба да го предложи составот на владата. Заев е прв мандатар кој подпишува гаранција, истакна на пресконференцијата Никола Тодоров од ВМРО ДПМН. Земјоделски субвенции ќе може да се исплаќаат, одлучи Уставен суд. Од 1 до 4 јуни ќе се одржува манифестацијата Охрид трча. Започна пријавувањето на турнирот јуниори во Малт Футбал Велгошти 2017. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покренив избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Доделен мандатот за состав на влада. Нова спортско-рекреативна манифестација во Охрид. Охрид трчат. Судири помеѓу полицијата и демонстрантите во Атина. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Доделен мандатот за состав на новата влада. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов му го додели мандаторот на лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој има обврска во рок од 20 дена да поднесе програма и да го предложи составот на владата. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов денеска му го врачи мандатот за состав на влада на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Председателот го додели мандатот откако Заев подпиша гаранции за заштита на суверенитетот на државата. Пречките за доверување мандат за состав на влада на Република Македонија се отстранети. Денеска пристапуваме кон исполнување на член 84, алинеја 1 од Уставот на Република Македонија за определување на мандатар за состав на влада на Република Македонија. Коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, која има мнозинство во собранието на Република Македонија, го предложи господинот Зоран Заев да биде кандидат кому ќе му биде доверен мандатот за состав на влада на Република Македонија. Зоран Заев истакна дека се отстранети двете пречки за доделување на мандатот, односно председателот на собранието Талал Џафири испрати писмо до председателот Иванов за формираното парламентарно мнозинство, а тој како мандатар испорачал изјава во форма на гаранција. Гарантираме заштита на унитарноста, суверенитетот, територијалниот интегритет, независноста и мултиетничноста на Република Македонија. Гарантираме заштита на уставниот поредок и територијалната целина на Република Македонија. Гарантираме заштита на државните интереси и унапредување на животот на сите граѓани без оглед на етничката, религиската и јазичната припадност. Гарантираме дека процесот на носење на одлуките за граѓаните на Република Македонија ќе биде во согласност со основните демократски принципи и владеење на правото, не доведувајќи ја Република Македонија во положба на подчинетост или зависност спрема друга држава. Новиот мандатар Заев според уставот во рок од 20 дена од денот на доверување на мандатот на собранието треба да му поднесе програма и да го предложи составот на владата. Владата на предлог на мандаторот и врз основа на програмата ја избира собранието со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Протестите покажаа дека сме решени да ја зачуваме Македонија, а голема улога имаше и Ѓорги Иванов. Сите сме свесни за постизборната измама и за тиранската платформа. Опасноста беше реална и народот остро реагираше. На сите сценарија реагираше и ВМРО ДПМН и ако победевме на изборите, понудивме да се отфрли платформата од страна на СДСМ. Истакна Никола Тодоров од ВМРО ДПМН на пресконференцијата. Тој додаде дека СДСМ ги погазиле и уставот и законите на собранието. Зоран Заев е првиот мандатар кој подпишува гаранции дека нема да ги наруши највисоките државни и национални интереси. Тоа не било побарано ниту од Бранко Црвенковски, ниту од Хари Костов, ниту од Владо Бучковски. Тоа доволно говори за сериозноста на информациите кои предупредуваа на ризикот со кој што се соочува Македонија. На гаранцијата која Заев ја подпиша денеска, не се подпишани првите луѓе на партиите на албанците, кои му ја дадоа нивната подршка. Во име на актуелното парламентарно мнозинство е подпишан само Зоран Заев. ВМРО ДПМН знае колку тежи зборот на Зоран Заев. Безброј пати Заев едно зборувал, а друго правил. Безброј пати Заев едно ќе кажа вечерта, а веќе другото кажува следниот ден. Затоа ВМРО ДПМН
будно ќе ја следи неговата работа и нема да дозволи, од какви било причини, да отстапи од гаранциите кои што ги даде. Почитувани, дозволете на крај да им честитаме на граѓаните што беа истрени во своите барања да се обезбедат гаранции за интегритетот и суверенитетот на Република Македонија. Тие се вистинскиот владетел во оваа земја. А Министерството за финансии ќе може да започне со исплата на субвенциите. Ова е конечната одлука која денеска ја донесе Уставниот суд. На денешната седница беа укинати оспорените одредби од изборниот законник и од законот за спречување на корупцијата, со што треба да се овозможи исплата на земјоделските субвенции. Одлуката на судот ќе важи од денот на објавување во Службен весник. На денешната седница на Уставниот суд укинати оспорените одредби од изборниот законник и од законот за спречување на корупцијата. По оваа одлука треба да се овозможи исплата на земјоделските субвенции. Од Министерството за финансии вела дека по официјалното објавување на одлуката на Уставен суд во Службен весник, таа стапува на сила и Министерството за финансии ќе пристапи кон исплата на субвенциите согласно динамиката предложена од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството. Според податоците од платежната агенција, досега до Министерството за финансии се испратени подпишани налози во вредност од 50 милиони евра за исплата на субвенции во земјоделството. Министерот за финансии Кирил Миновски на почетокот на неделава изјави дека буџетот е ликвиден и во моментов има доволно средства да започне исплатата на субвенциите. Намалувањето на стапката на криминал влијае на одржувањето на стабилен демократски развој, како и на зголемување на економските капацитети. Минатата недела Уставниот суд поведе постапка за оценување на уставноста, односно донесе времена мерка за запирање од извршување на оспорените одродби со кои што се забрануваше исплата на земјоделските субвенции до формирањето на новата влада. И покрај времената мерка, согласно деловникот на Уставниот суд, Министерството за финансии се уште немаше законско право да ги исплаќа субвенциите до носење на конечно одлука од страна на судот. Од 1 до 4 јуни во Охрид ќе се одржи манифестацијата Охрид трчат. Станува збор за спортска манифестација чија цел е развој на спортскиот туризам, проширување на туристичката понуда и подигнување на свеста кај младите за спортот. Најавена големата спортска манифестација која ќе се случи во Охрид под мотото Охрид трчат. Организатор на настанот е Асоциацијата на спортови спорт за сите, сите за спорт, а ќе се одржи од 1 до 4 јуни. Охрид трчат викенд 2017 представува спортски промотивен настан, при што главна цел ни е да направиме спој помеѓу трчањето, движењето, спортот и квалитетната исхрана и здравиот начин на живот, истакни Иван Цветковски, председател на Асоциацијата за спортови спорт за сите, сите за спорт и еден од организаторите. И при формирањето на самата асоциација зацртавме неколку спортски настани кои што би сакале Охрид да ги види. Се со цел да дадеме допринос на растечката тенденција на спортски настани кои што се одржува во Охрид. И јас сум убеден дека овој прв исчекор во тој дел, со нашиот настан Охрид трчат, ќе оставиме белег пред нас, после пред самите охриѓани, пред јавноста, пред туристите, и ќе ни биде мотив за војднина, значи да организираме уште по-големи спортски настани. Општина Охрид активно се вклучи во акцијата и финансиски и логистички во кампањата. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека се надева дека ќе бидат постигнати целите кои ги постави организаторот и дека самиот настан ќе има добар импакт. Идејата, визијата која ја имаат организаторите и целите кои што се постигнуваат се од огромно значење не само за спортот во Охрид, туку и за промоција на градот Охрид како бренд и за развој на, односно за збогатување на туристичката понуда на градот Охрид, што секако јас како градоначалник или локалната самоуправа ја препозна вредноста на ова идеја, ја прифати понудата на организаторите и се вклучи во поддршка на оваа манифестација. Во рамки на настанот предвидени се главна трка од 10.000 метри, рекреативна трка од 5.000 метри, бизнес тим билдинг трката од 5.000 метри, школска трка од 1.000 метри. Учество може да земат професионални атлетичари, рекреативци, ученици од основно и средно образование, разни спортско-социјални групи, деца од градинка, бизнес компании и институции.
Пријавувањето за оваа трка е отворено интернационално преку порталот smartrace.club, истакна Антонио Додевски. Овој портал има голема мејлинг листа на луѓе кои се дел од таа така наречената running community или трчачка заедница од пошироко од Балкана, значи таму има луѓе кои редовно трчаат на различни трки и маратони на секаде низ Балканот. Така што се надеваме дека ќе привлечеме внимание со целата оваа кампања која досега имавме и како и со она кампања која планираме да ја продолжиме, дека ќе привлечеме голем интерес. Стартните пакети, значи се по промотивна цена оваа година, ќе одат 500 денари стартен пакет за 10 километри трката и 300 денари за 5000 метри трката. Инаку трката ќе стартува од градскиот плоштад кон улицата Македонски просветители, ќе се врти по улицата Партизански се до Јане Сандански, каде што продолжува до Охридската гимназија, а оттаму по Димитар Влахов повторно на Македонски просветители до кружниот тек кај Охридска банка. Патеката се движи по туристичка до кружниот тек кај Аба Семин, продолжува кон стариот дел на градот од Горна Порта до Илинденска, Света Софија, Сараишта и се излегува на градското пристаниште, каде патеката продолжува по самиот кеј, повторно на раскрсницата со Јане Сандански се отвара првиот круг. Општинската организација на Црвениот крст од Охрид за потребите на Центарот за безбедност на вода при Црвениот крст од Охрид распишува конкурс за пријавување кандидати за курс за спасители на отворени води. Распишан конкурсот за пријавување на кандидати за курс за спасители на отворени води од страна на Општинската организација на Црвениот крст од Охрид. Председателот на Црвениот крст Сашо Точков истакна дека веќе се во тек подготовките на тимовите кои ќе бидат вклучени во обезбедување на капалиштата. Не предстои во месец јуни, во втората половина, една обука на нови спасители на вода, едно 30 на нив, кои што ќе бидат ново освежување во единицата за безбедност на вода. Оваа година ќе профункционира на некој начин и формално Центарот за безбедност на вода кај мостот Билјанини извори. Очекуваме дека, како и ево 6-7 година, ќе бидеме успешни, нема да имаме никакви фатални инциденти и посериозни инциденти. Точков подсети дека бројот на интервенции на извлечени давеници секоја година се движи околу 20-тина до 30-тина и преку 500 интервенции на окажување на прва помош. Апелирам до младите луѓе кои што се полнолетни и кои што и досега се пријавиле во голем број, во имаме секојдневно јавување на млади луѓе интерес за обуката на спасителите на вода. Ево во ова прилика да кажам дека во после 15 јуни ќе таа обука ќе трае 8 дена, ќе ја водат меѓународни инструктори за безбедност на вода, секој кој што се чувствува психофизички способен, кој што пред се е хуман и сака да помага, може да се пријави во Црвениот крст, да остави своји податоци, а понатака ќе биде контактиран од нашите служби. Конкурсот е отворен до 15 јуни. Во 2016 година во Охрид се склучени 303 брака, а во Струга 432, велат последните податоци на Државниот завод за статистика. На ниво на Македонија е намален бројот на склучени бракови, но и бројот на разводи во 2016 година во споредба со 2015. Бројот на склучени бракови во Охрид во 2016 година изнесува 303. Од вкупниот број на регистрирани бракови по прв пат биле склучени 272 брака, додека по втор пат 31 брак, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. На територијата на општина Струга биле склучени вкупно 432 бракови, од кои 406 по прв пат, по втор пат 24 и по трет пат само 2 брака. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на склучени бракови во 2016 година во споредба со предходната година е намален за 7% и изнесува 13.199 склучени бракови. Намалување од 9,8% во споредба со 2015 година бележи бројот на разводи во 2016 и изнесува 1.985 разведени бракови. Најмногу бракови се склучени во август, а најмалку бракови во април. Просечната возраст при склучување на прв брак е 26 години за невестата и 29 години за младоженецот. Најмногу бракови во текот на годината се разведени во јуни, а најмногу во март. Млади ентузијасти љубители на спортот по вторпат организираа турнир на мал фудбал во Велгошти. Пријавувањето на екипите е во тек, а турнирот започнува на 2 јуни.
Во Велгошти турнир на јуниори во мал фудбал ќе започне на 2 јуни. Организатори се Климент Калачовски и Димитар Балески, млади ентузијасти од Велгошти кои настапуваат како самостојни организатори, љубители на спорт. Јас сум Климент Калачовски и сум организатор на турнирот за јуниори во Велгошти 2017 година. Турнирот го организираме со цел да ја подигнеме свеста на младите да повеќе спортоваат. Па сега ние планираме овој турнир да стане традиција. Планираме да го правиме секоја година. За победниците следуваат одликувања, парични награди и пехари за екипите кои ќе освојат прво, второ и трето место, а ќе се делат медали и парична награда за најдобар стрелец. Јас сум Димитар Балески, исто така и јас сум организатор на овој турнир во мал фудбал во Велгошти. Учество на овој турнир ќе биде 800 денари од екипа. Ќе има награди за прво, второ и трето место, парични награди. Исто така ќе има и пехари и медали, може би ќе има и парични награди за најдобар стрелец и најдобар голман на турнирот. Турнирот се организира со цел да се подигне свеста на младите, повеќе да спортуваат и да го негуваат спортскиот начин на живот. Организаторите се надеваат на големо дружење, како и промовирање на Велгошти во регионот. Пријавувањето започна вчера на 15 мај, а ќе трае се до 31 мај со учество од 800 денари по екипа. Утакмиците ќе се играат навечер во 20, 21 и 22 часот, ќе има по 3 утакмици на ден. Директорот на основното училиште Живко Чинго, господинот Ѓоко Чинговски, исто така ги поддржува овие млади луѓе, а додава дека со спортот се градат здрави генерации со здрав дух. Ева, како што гледате во дворот на основното училиште Живко Чинго, на овој мал полигон, овие двајца организатори и ентузијасти на овој спортски настан и се надаваме ке прајаснемо на голема манифестација. Ми е посебно драго што се наоѓаат вака млади луѓе да организираат една ваква спортска манифестација и еден апел до сите луѓе, граѓани, бизнисмени и општина да им се помогне на тие дечки, пошто заслужуваат. Гледате во ова турбулентно време, каде све нешто се действува на поинакви начини, се најдоа овде млади луѓе што сакаат да организираат некој спортски настан. И мислам дека тие се пионири во ова во Охрид, пошто неам чуено дека околу млади луѓе сакаат да направат ваков турнир на мал фудбал. Имате, како што знаете, турнири на голем фудбал на поите места се организираат, али за околу млада генерација до сега никој не правил иницијатива. За прв пат лани беше одржан првиот турнир со учество на 16 екипи од Струшкиот и Охридскиот регион. Овој турнир бил помогнат од повеќе спонзори, а организаторите се надеваат на поддршка и оваа година. Па воено се испраќа и апел до сите љубители и поддржувачи на спортот да донираат и да го подкрепат овој турнир во Велгошти. Поради постоење основи за сомнение за сторено казнено дело бесправно градење, полициската станица Острога поднесе кривична пријава против 82-годишниот ИС од Струшкото село Подгорци. При инспекцијски надзор извршен на 20-ти минатиот месец од градежна инспекција при општина Струга, утврдено е дека пријавениот започнал со градба на ограда без одобрение со димензии 6,90 метри 1/3, 30 метри плюс 3,60 метри и во висина од 0,35 метри. Тоа неовластено го направил на катастарска парцела во атарот на селото Подгорци. Поради констатирани незаконитости, немање соодветна документација, градежната инспекција при општина Струга донела решение за отстранување на нелегалната градба. Во дневникот на одва следува временската прогноза. Времето во Македонија променливо облачно со повеќе сончеви периоди. Ке има и повремени врнежи од дожд кои на места ќе бидат поројни, особено во западните делови од земјата. Ке дува умерен ветер од северен правец. Повеќе врнежи се очекува во јужните и западните делови на земјава. Од четврток до сабота ќе биде стабилно со пораст на дневната температура. Нов влажен бран се очекува во недела. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.